Во новата програма на ВМРО-ДПМНЕ предвидуваме комплетна реконструкција на сите амбуланти во градот Скопје, кои што се во рамки на Здравствениот дом Скопје. Во рамки на овој проект, чија вредност е 200 милиони денари, предвидуваме комплетно нова амбуланта во Ѓорче Петров. Амбулантата во Ѓорче Петров е дотраена, стара и нема посериозни реновирања од моментот кога е изградена. Имајќи предвид многу лошата инфраструктурна состојба во која што се наоѓа амбулантата, решивме во новата програма да предвидиме комплетно нова амбуланта овдека во Ѓорче Петров. Исто така со програмата се предвидува и зголемување на додатокот за деца со пречки во развод и тоа за 21% во периодот од 4 години. Во првото зголемување ќе биде 10% во 2018 година и второто зголемување исто така 10% во 2020 година. Со програмата предвидуваме и зголемување на еднократната парична помош за децата без родители и тоа зголемување за 50%. Од досегашните 180 000 денари на 270 000 денари. Благодарам.